Со последниот извештај кој што објавен од страна на Европската комисија, се потврдуваат добрите фундаменти на економските политики кои што ги спроведува владата на Република Македонија и се потврдуваат дел од проекциите кои што ние веќе ги објавивме. Согласно на извештајот, се предвидува намалување на стапката на невработеност во наредниот временски период, со тоа што истата би изнесувала во 2018 година 22%. Тоа е идентична проекција со проекцијата на владата на Република Македонија. Воедно се дава уштедна потврда за успешните активни мерки на пазарот на трудот, кои што владата на Република Македонија ги спроведува со цел да се стимулира вработувањето заедно со сите активности кои што ги преземаме во насока на потикнување на инвестициите. Воедно, во извештајот се нотираат и стапките на раст на бруто домашниот производ за наредната година. Очекувањата се дека македонската економија ќе расте со стапка од 3,2%. Предходно, нашите проекции беа доста конзервативни и тие изнесуваа 3%, додека на други релевантни меѓународни финансиски институции, како што е ММФ, проекцијата изнесува 3,5%. Овие прогнози пред се резултат на очекувањата за движењето на потрошувачката, растот на извозот во наредниот временски период, кој што се должи во главном на активностите во тирзовите, меѓутоа исто така и на капиталните инвестиции, кои што се предвидени во буџетот за 2017 година. Се разбира дека реализацијата на сите овие проекции во голема мера зависат и од она што ќе се случува на политички план и решавањето на политичката криза во Република Македонија.